И покрај нерасположеноста на општина Кочани да го финансира Осогово од средбата од пред неколку дена, кога клубот побара 800 000 денари помош, сепак Советот на општината на последната седница одобри 250 000 денари за жетварите. Иако тоа го намали, не го елиминираше незадоволството кај клубот и фановите, бидејќи со тие пари Осогово нема да може да ја плати котизацијата за влезот во лигата. Според новите законски регулативи, спортските клубови треба да започнат да преаѓаат во приватна собственост или да бидат спонзорирани од приватни компании, кои пак од државата ќе добијат големи олеснувања како обштествено одговорни компании. Според новата финансиска состојба, Осогово ќе мора да си најде спонзори кои ќе му обезбедат уште 250 000 денари за котизација и 300 000 за нормално функционирање на клубот. Доколку тоа не се случи, влезот во втората лига по втор пат ќе биде доведен во прашање, откако во 2011-та во иста ситуација Осогово се пласираше во лигата, но поради неплатена котизација беше вратен во третата лига Исток. Сепак Осогово има 3 месеци да ги обезбеди финансиите, време доволно да се најдат спонзори и да се направи консолидација. Осогово е еден од трите второлигачи на Истокот, заедно со Брегалница и Каменица Саса.